Хо, хо, хо. И еве сме на друга плажа на албанското крајбрежје. Последниот пат тоа беше плажата Бора Бора во Ксамил, а овој пат сме на плажата Стела Бич. Стела Бич, а и целото ова крајбрежје овдека на кое што се наоѓаме е буквално малечок рај. Нашата плажа се наоѓа помеѓу Голем и Драч. Местото се вика Каваја и овде е толку убаво што просто човек може да посака да си купи едно станче и секогаш да живее овдека. За разлика од Бора Бора во Ксамил, на овие плажи имате лежалка и место буквално кога ќе посакате. Не мора да се будите рано на сабајле во ниедно време и да се борите за лежалка. Буквално има толку прекрасни плажи, толку средени, модерни и нови, што буквално нема да посакате повеќе да одите на друго место освен овде. Плажите константно ги чистат едни момчиња. Доле нема пикавци, чаши фрлено, не знам, се и сешто во песокот. Не. Водата е солена, ова е всушност Јадранско море. Водата е прекрасна, буквално не сакаш да излезеш од незе. Можеш да се сончаш до 7:30 и да не излагаш од вода цело време, како што правиме ние. И цело време да уживаш. Инаку, ние сме дојдени од Скопје со сопругот и со детето. Сите цени се буквално исти како во Скопје, ако не некои помалце, а некои малце поскапи. Но во просек, значи, цените доаѓаат исто како кај нас. Со тоа што на тој начин ние, нели, не чувствуваме разлика, не знам, да ни е, не знам, многу скапо или слично, баш ни е супер, баш ни е таман. Низ целото крајбрежје има премногу ресорти, хотели, апартмани, така што кога и да дојдете има место и, значи, нема потреба од трчање, од фрка, од да се тепаш за место или било што. Значи, севкупно Каваја не освои целосно. Ако треба да бирам помеѓу Ксамил и помеѓу Каваја, би го избрала дефинитивно ова место. Како што може да се види, плажата оди од недоглед наваму до недоглед. Значи, десно е Драч, а лево Голем. Јас сум пресреќна што сме овде. Албанија, 2022, прв пат, но не и последен пат. Бај-бај!